Под притисок на турбуленциите на пазарот на електрични возила, Форд ги менува плановите. Место поголемиот кросовер со три реда седишта, предвиден за идната година, ќе развива мал автомобил со цена од 25.000 долари. Веста која доаѓа од инсајдерски извори е обвиткана со тајна и кажува само дека е формиран тим од стотина инженери кои на возилото ќе работат во Калифорнија. Примарен фокус на нивниот ангажман е користењето на нов тип батерии, кои се за околу една третина поевтини за производство. Иако е прерано да се донесуваат заклучоци, веројатноста и тоа да ја користи механиката на Volkswagen е голема, бидејќи е планирано да се појави на пазарот во 2026 година. Првиот заеднички модел на двете компании, наменет само за Европа, кој треба да се појави летово, ќе се произведува во Германија.